Во периодот од 23 до 26 месецов во Скопје со поддршка на Генералниот директоријат на кинематографијата при Министерството за култура и туризам на Република Турција ќе се одржи недела на турски филмови и кинематографска работилница насловена или пак на Турција Македонија. Нова тема за сето она што ќе се случува во рамките на овој настан, но и воопшто околу филмската уметност, кога станува збор кај нашите пријатели од Република Турција, но и воопшто взаимната размена на културни богатства, кога станува збор за создавањето на една убава филмска уметност и до каде сме ние, до каде е Турција, но и воопшто околу целокупната соработка. Денеска имам одличен соговорник, човекот кој е за односи со јавноста кога станува збор за овој настан и воопшто за оваа работилница, господинот Ќазим Зејнула. Добар ден, добро ве најдовте. Добар ден, добро ве најдов. Штета, морам да признам, што и господинот Мурат Туфан не е тука заедно со нас, но поради оправдани причини тој утре ќе дојде од Истанбул да во Скопје, но ќе го поздравиме затоа што сум убеден како наш пријател дека ќе следи емисијата која подоцна ќе биде поставена и на YouTube каналот. Господин Зејнула, споменав недела на турски филмови и кинематографска работилница. За што се работи, каков настан, што е она што би требало еве да ги привлече граѓаните? Па да, како што спомнавте, следнава недела на 23-ти во вторник стартуваме со неделата на турски филмови и кинематографската работилница. Во рамки на настанов, најистакнатиот елемент, предпоставам дека ќе бидат многу еминентни турски филмови, ни гостуваат, кои се снимени дури во 2018 година, станува збор за многу нови филмови и секако многу квалитетни примери на модерната турска кинематографија, кои за прв пат гостуваат во Македонија, за прв пат ќе се сретнат со љубителите на филмот од нашава земја. Воедно во рамки на неделата ќе организираме една кинематографска работилница, која се надеваме дека ќе допринесе во продлабочувањето на соработката од областта на кинематографијата и онака добрата соработка, бидејќи, како што знаеме, имаме доста и наши актери од Македонија кои глумат и се многу популярни во Турција и во филмови, во серијски филмови. А за турските серии овде да не правиме мора? Секако, секако. Исто така, ќе имаме и многу глумци кои доаѓаат, а кои предходно глумеле во многу серии и се уште кои актуелно се прикажуваат во земјава и во регионот. Додека, исто така, ќе имаме и прикажување на два документарни филма кои се многу значајни. Првиот филм првиот документарен филм се однесува на археолошкото место Ѓобекли Тепе од Турција, кој датира од пред 12.000 години и кој слободно може да кажеме дека е една пресвртна точка во насока на евалуација на развојот на човештвото со прекрасна содржина и еден мощно еминентен автор. Додека вториот документарен филм Тамбурица е дело на еден наш автор Сали Сали од Македонија. Кој добро звучи името, морам да признам, Тамбурица. Да. Всушност е име на музичкиот инструмент тамбурица, кој е еден од соединувачките елементи, заеднички вредности на сиво овие простори, а целата таа приказна во тој документарен филм исто така е пропратена и со лица музичари и уметници на музиката, кои исто така се влюбени во тамбурицата, така да предпоставувам дека и тоа ќе биде еден интересен момент, додека затварањето... Да, само ќе го споменем и затварањето, ова е нешто како најава за настанот, така? Да, да, овие се тизери од филмовите кои ќе бидат прикажани, вкупно 6 долгометражни филмови. Отварањето ќе биде со еден филм кој е снимен во Македонија, во Лазарополе. Прекрасен крај. Да. Додека затварањето на неделата ќе биде на 26-ти во петок, со еден концерт на Балканскиот симфониски оркестар на Универзитетот Тракија, каде што љубителите на музиката, освен најеминентните музички изведби на турската народна музика, ќе имаат прилика исто така да слушнат и звуци, мелодии
од балканскиве простори, од нашиве народни песни овде во земјава. Што очекувате од настанот? Генерално вака какви очекувања имате во поглед и на посетеност, меѓутоа и каде точно сега прво е дека се одржи? Да започнеме со отварањето. Свеченото отварање ќе се одржи на 23 април во вторник во 19 часот во новиот модерен комплекс на Меѓународниот Балкански универзитет, која е исто така една турска инвестиција во нашата земја, каде што отварањето ќе започне со една изложба на ретро постери на турските филмови, а потоа ќе следи прикажувањето на филмот кој спомнавме дека е снимен во Македонија, во Лазарополе. Филмот се вика Балкаймак. Ќе биде присутен и режисерот на филмот, господинот Онур Тан, кој е еден од најзначајните режисери на Турција. Исто така ќе гостуваат и глумците. Го имаме господинот Тарк Умлюоглу, кој мислам дека за нашите гледачи овде во земјата е познат по улогата во Долина на волците. Неговата сопруга госпога Гюлена Калкан, која исто така глумена во, мислам дека беше Мајка серијата и во некои други серии. Ги имаме младите глумци Юнус Емре Јилдер Омер, кој исто е познат за нашата публика, еден од најквалитетните млади глумци. Тука имаме секогаш госпога Сабина Тозија и Филиз Реджеп, кои се од Скопје. Филиз Ахмет. Феноментална. Да, апсолутно. И Филиз Ахмет, исто така, млада глумица од Скопје, глумеше и во Величествениот. И е исто така наша гордост во кинематографијата. И најверојатно ќе го имаме гостин и Октај Кајнарџа, кој исто така е многу познат особено кај машката популација со неговата улога во Долина на волците. И после прикажувањето на филмот ќе имаме еден слободен разговор на гледачите со режисерот и глумците од филмот, каде што ќе можат непосредно да си ги споделат мислењата, чувствата, коментарите за филмот. Веруваме дека ќе има огромен интерес, барем такви се реакциите за сега. Особено информацијата беше многу пријатно и позитивно пречекана од сите медиуми во земјата, било да се електронски или аудиовизуелни медиуми. Јас како представник за односи со јавноста на фестивалот можам слободно да кажам дека сме многу задоволни од досегашниот интерес. Исто така ќе организираме и вечерта по прикажувањето и по средбата. Предпоставувам дека ќе имаме неколку ексклузивни интервјуа на глумците, кои верувам дека ќе бидат проследени со интерес од страна на нашата публика во земјава. Генерално, мислам дека за отварањето тоа може да го кажеме во 19 часот во новиот комплекс на Меѓународен Балкански универзитет. Јас ја користам приликата еве и преку вашите екрани да ги поканам сите гледачи да учествуваат на отварањето. Дали постои посебен начин околу пријавањето за бидат дел од овој настан или пак може оние кои што е заинтересиран едноставно да дојде на локација? Нашите врати се широм отворени за сите љубители на филмот, сите заинтересирани за таа вечер, така да нема некое посебно пријавување, слободно можат да повелат 19 вечерта во комплексот на Меѓународниот Балкански универзитет во Скопје. Кој беше мотивот или пак можеби она иницијална каписла што се вели за да се направи еден ваков настан за едно тотално добро и квалитетно зближување односно размена на филмски реализирани уметнички дејности од областа на турската кинематографија овде во Скопје? Па, имајќи предвид дека станува збор за две пријателски земји, два многу блиски народа, кои споделуваат огромен број на заеднички вредности, било обштествени или културни, секако дека тоа пријателство и блискост, таа блискост се рефлектира и во интересот на двата народа кон кинематографијата. Таката главната излезна точка беше блискоста помеѓу двете земји и двата народа, затоа сакавме ние да ги споиме, да оваа блискост ја рефлектираме и во областта на кинематографијата. Секако тука еден значајен индикатор беше и потикнувач ни беше
квалитетните проекти во последното време на турската кинематографија, било од аспект на содржина на филмот, било од визуелен аспект, навистина станува збор за многу квалитетни проекти. Ја би сакал уште еднаш да го погледнеме видео материјалот за тоа што навистина е доста квалитетно направен, доста е примамлив и од она што може да се забележи е дека навистина публиката ќе има можност да погледне и тоа како добри квалитетни филмски остварувања кои би требало и заслужуваат огромна почит и особено внимание за тоа што навистина се одлично реализирани. Секако еве на пример во една сцена имавме една сцена од филмот Хуркуш кој на 25-ти ќе биде прикажен во кино Милениум, станува збор за животната приказна на Веджих и Хуркуш, еден од првите пилоти на Република Турција, кој исто така волонтерно учествувал и во битката за независност на модерна Република Турција. Како што кажа Да. Значи ова со пукањето горе од авион изгледа, не знам. Прекрасно. И на пример исто така имаме една многу значајна драма, филмот Халев, кој има една прекрасна приказна. Главниот лик на филмот, кој се враќа дома по одредени години, се среќава таму со Халев, кој тврди дека е реинкарнација на неговиот починат брат. И тука започнува целата сплетка, каде што после тоа се одвиваат прекрасни сплетена приказна, која мислам дека исто така ќе биде многу привлечна за гледачите. Да. Каде е, затоа што еве се занимавате со оваа дејност, каде е турската кинематографија, односно производството и создавањето на нови филмски и уметнички дејности, а каде е македонското? Може ли да се направи некоја споредба и паралела, затоа што сведоци сме дека години наназад еве Македонија зема било да се играни или пак ТВ серии од Република Турција, кои што тука се прикажуваат. Од друга страна, пак не знаеме дали или што се прикажува во Турција. Постои ли некоја, дека Турција не е заинтересирана за македонските филмови, меѓутоа воопшто во делот на плодноста и создавањето на нови филмски случувања? Па, може би јас не сум најсоодветната личност која би можел да го вреднувам, меѓутоа би сакал да го споделам моето мислење, секако дека самата било и положба, било фактот што Турција е многу голема држава во споредба со нас, автоматски се рефлектира и во самиот обем, во самата динамика и во сите останати димензии во областа на кинематографијата. Меѓутоа, повторно велам, блискоста помеѓу двете земји не прави нас, мислам дека тоа прави да неизбежна биде интеракцијата помеѓу двете земји, како во сите области, така и во областа на кинематографијата. За турската кинематографија може да кажеме дека во последниве години се во огромен подем, многу динамично се реализираат многу квалитетни проекти, секако дека... Што е многу важно. Кога создаваш нешто, кога правиш, направи го како што треба. Абсолютно. Неколку да се каже, да се рече, па се замачкало вамо таму, па ајде сега колку да излезе дека нешто се прави и се создава. Напротив, кога нешто се прави и додзема и повеќе време и поголем буџет, ама знаеш дека тоа ќе биде репрезент на државата. Абсолютно. И било каде и да отиде и актерите, и режисерот, и сценографи, и костимографи, се и државата, и се гордее со тој производ за тоа што и бил добар за домашната јавност, за државените, представителен надвор, каде што ќе те блесне, например, ќе земам еден многу мал пример, Медена земја. Делот, филмот кој што навистина беше македонски, кој што беше бликаше од позитивни реакции ни сето. Јас би сакал да се осврна малку и на она што го спомнавте, колку Македонија, например, е позната или представена. Тргнувајќи од фактот дека тоа што пред малку го спомнавме, дека многу наши глумци глумеа во многу серии и
филмови, документарни филмови во Република Турција. Исто така, еве, го имаме фактот и на филмот Балкаймак, со кој ќе се одржи отварањето на неделата на турски филмови, дека е снимен во Македонија. Исто така имаме, ја имаме серијата Збогом Румелија од минатото, која беше снимана во Битола. Мислам дека ова ни покажува дека ние како земја исто така сме блиски и познати во Турција и во кинематографската област. Да. Што е она што, еве, пред да се поздравиме, ќе им го посочите на гледачите во делот на настанот, но и воопшто околу соработката, не знам, помеѓу Турција и Македонија во делот на кинематографијата и воопшто околу разменувањето на различни други културни дејности. Да. Во однос на соработката би сакал да истакнам дека на 24-ти во Порто Македонија ќе се одржи една кинематографска работилница каде ќе ги соединуваме представниците од областта на кинематографијата на двете земји, продуценти и режисери. Исто така ќе бидат присутни и представници од Министерството за култура на двете земји, каде што мислам дека ќе биде една прекрасна прилика за многу евентуални идни соработки во и копродукции во оваа област. Исто така ќе бидат презентирани и субвенциите кои Министерството за култура на Турција ги нуди во оваа насока. Верувам дека тоа ќе биде еден многу значаен чекор, а освен тоа на гледачите би сакал да им посочам дека уште еднаш да потврдам, да подвлечам дека ги очекуваме на отварањето во Меѓународниот Балкански универзитет на 23 април и прикажувањата ќе бидат во кино Милениум од 18 часот на 24 и 25 додека од 20 часот во комплексот на Меѓународниот Балкански универзитет. По прикажувањата на филмовите ќе имат прилика да разговараат со режисерите на филмовите, со глумците на филмовите, така да ги очекуваме, се надевам дека ќе биде еден прекрасен настан, каде што ќе може публиката да ужива во многу квалитетни проекти на турската кинематографија. Одлично. Ми беше навистина задоволство. Чест ми беше и мене. И верувам и сум убеден дека ваков, дека овој разговор и следниеве кои што би ги имале на ваква тема, би пробудиле поголем, уште поголем интерес за развој на воопшто кинематографијата, но и за представување на турската култура во делот на филмската индустрија, но и за примена на македонските филмски реализирани творби во Република Турција. Ви благодарам уште еднаш што ни дадовте приликата да преку вашите екрани се обратиме до јавноста и на соработката и се надевам да се видиме со слични прилики во иднина. Се разбира, тука ќе бидеме за да го заокружиме и овој настан со сите збиднување и со тоа како се реализирал и воопшто како поминал, а ние почитувани продолжуваме понатаму. Она што вие треба да го направите е да ве советувам еве да останете во продолжение на фреквенција на Тилма, со тоа и покрај тоа што ќе ја направите разликата во телевизискиот етер, ќе уживате и во останатиот дел од денешната утринска програма. Она што следува за многу кратко време утринска алтернатива со колегата Дими.